Поздрав, фамилија, јас сум Никикс, добро сте во ново видео. Значи, видов дека од оваа позиција добро ви се свиѓаат, мислам дека ви се допаѓаат. Прошлото видео беше многу, ама многу поддржано, така да, лајкнете го и ова видео ако сакате овде да седам и да снимам некои интересни видеа, а шо му и овде интересно да биде ништо. Прво поздрав до овој човек, доколку сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег НикиксФем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Значи, не вежбам веќе еден месец можда, и ослабен сум малце, ма да наскоро се враќаме со првиот влог во теретана. Така, лајкнете го видео доколку сакате влог во теретана, уште одамна имам речено. Така да, денеска што видео праиме, тоест или правиме, а биде као нешто Никикс е сега политературен, значи Никикс. Малце некако зборојве не ми излегве тоа од уста, мада не е битно. Имав на Инстаграм, ако не сте ме фолоунале, овде ме фолоуните брзо, така Никикс Вапер, не знам што чекате. Нова година сакам да стигнам 1700 субој, доколку мојме, зошто да не, така да. Имав на Инстаграм ставено стори и као некој квиз, што значи дека тој квизот, ако го погодите, ме знаете, така да, да видиме колку мислите дека ме познавате. Многу, малце, 47% се за многу, малце 53%. Да видиме колку се тоа луѓе. 42 за многу имат гласано, 48 за малце имат гласано. Така да, тоа е окей, во ред. Кога сум роден? 19.5.2002, што не сум таш роден, и 17.12.2002. Значи, тоа е по, да речам, тоа е точниот одговор, 17.12.2002, така да, за тоа имат 73 луѓе гласано за 17.12, значи толку луѓе ме знаат дека сум роден, а 19.5 66 луѓе, значи, имат гласано, што не е то точно. Колку браќа имам? Грешниот одговор е првото под X, а второво е точно под B. Значи, колку луѓе имат гласано, само видиме, и за еден брат дека имам 79 луѓе, а за двајца браќа 62 имат гласано. Значи, 62 луѓе ми го знаат колку браќа имам едно друго. Така да, лајк доколку сакате да ви ги покажам во наредно видео. Би требало тие да не сакат. Кога го започнав првиот YouTube канал, 2017 или 2015? Сите што ме следите, знаете дека 2017 е отворен Никикс канал, на кој што мислев као ќе, онака од заебанција, а 2015 беше баш тој, да речам, малце што сав во последно време се трудам, така да 2015 ми беше првиот YouTube канал. 90 луѓе имат гласано за 2015. 90 луѓе знаат дека сум снимал од 2015. Не знаев за тоа дека толку знаете нешто за мене, така да, кога го постави првото видео, 2015, 2016, 2017? Пишите долу во коментари дали се пронајдовте во овој квиз, дали ме имате фолоунато на Инстаграм, така да, 2015 го поставив првото видео. Значи, јас сум бил цар, тоаш Джипи. Кој беше Джипи тоаш, еј? Мислам, шала на страна. Која е првата моја песна? Ставрески дис трек, Никикс Next Level, втората, као под А, Ставрески дис трек, под Б, Никикс Next Level, под С, Ставре X Никикс, само јако. Значи, Ставрески дис трек ми беше првата песна и 67 луѓе знаат за тоа дека мене ми беше Ставрески дис трек првата песна, буквално. На него беше првата песна. Првиот дис трек, братало. Колку години се знав со Ставре? 2, 3, 5, 6 или 12 до 13 години. Веровале или не, 12 до 13 години се знам со него, затоа што уште од мал, мислам, ај ќе направам стори, не мора да кажам во оваа епизода све. Значи, 45 луѓе знаат дека заедно со Ставре се знаеме веќе 12 до 13 години. Седмо прашање е, која боја ми е најомилена? Лилава, зошто? Затоа што во последно ептен ја обожавам, некако ми е баш она, убава бојана, замислите, значи, туба ми е бојана, така да, бојана. Бојана мој да пишит во ДМ на Инстаграм. Океј. Црвена некако ми беше најомилена и да видиме колку луѓе знаат за тоа. Значи, 29 луѓе знаат дека лилава ми е најомилена боја. Не знаев јас буквално за тоа. Осмо прашање, кога е објавена Никикс X Ставре Сигнал? 26 октомври е точниот одговор, 26 мај, 26 јуни. И сите овие 2019. Значи, тоа е многу лесно прашање, затоа што можеш да појдеш на YouTube и ти пишет као, Никикс и Ставре ја објавиле тоаш песнава. 86 луѓе знаат дека Сигнал е објавена на 26 октомври. Која година средно сум? Под А, прва година, под Б, втора година, под Ц, трета година и под Д, четврта година. Јас сум, значи, ако не знаевте, трета година, така да, 64 луѓе знаат дека јас сум трета година. Кога се запознав со Ритко? Пред 7 месеци, пред 5 месеци, пред 3 месеци. Со Ритко сум запознат пред 7 месеци, така да, мислам, и тоа што ми беше првото видео, само што дојде тој, ние тогаш се видовме, све окей, као нешто мала драма, ама ништо сватено, као поозбилно сватено не беше. Пред 7 месеци, значи, 70 луѓе знаат за тоа. Колку погодивте на квизот? Под А, 0 до 3, под Б, 3 до 5, под Ц, 5 до 8 и под Д, 8 до 10. Јас искрено 8 до 10, мислам, сам Агнес не се познава, кој ќе ме познава мене, искрено. Така да, да видиме колку луѓе го знаеа. 8 до 10, 20. Значи, ту уште не го имат видено 200, 300 луѓе, души сториво, така да, отприлика кажуваме. 8 до 10, 19, 5 до 8, 18, 3 до 5, 20, 0 до 3, 14. Така да, лајкнете доколку сакате уште вакви квиза, баш ептен ми се допаѓа, ана, не сте свесни колку бев радосен што ми текна таа сабајле идејава и реков мора да направам ова, затоа што онака од јутубериве мислам дека ретко има направено вака. Не знам, немам видено искрено во последно. Така да, лајкнете, сабскрајбнете се доколку сакате уште вакви видеа, постанете Никикс фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме со тоа видео и РПП, па, и.